На официјалната веб страна и на социјалните мрежи неодамна беше пуштен и промовиран спотот на општината Чешиново-Облешево. Спотот претставува современ начин на прикажување на традиционалните вредности на општината. Преку слики, традиционална изворна музика и храна се прикажани природните, економските, културните и другите вредности карактеристични за општината. Според изјавата на Катерина Постолова од општината Чешиново-Облешево, спотот е реализиран во два дена, на празникот на општината на 21 септември. Во спотот се опфатени повеќе локации од општината, снимени од земја и воздух. Иако мала и рурална општина, Чешиново-Облешево има ресурси со кои што може да се пофали. Снимени се главните обележја на општината, како и културните вредности. Оризопроизводството како главно занимање на жителите и обележје на општината е претставено преку традиционална рачна жетва, па се до современо собирање на белото злато и преработка. Опфатено е лозарството, како и сточарството, кои се карактеристични за регионот. Опфатени се позначајните верски културни објекти, но исто така е зачувана и прикажана традицијата во одржување на илинденските спортски игри, која трае повеќе од 40 години, а Чешиново-Облешево како европско село на штркот е исто така акцентирано во самиот спот.